Под мотото „Тоше за овој свет“, штипјани утре ќе се запознаат и ќе се потсетуваат на големото дело на музичарот и најмлад амбасадор на УНИЦЕФ. Во организација сме со Спомен куќа Тодор Проевски од Крушево и можам да кажам дека навистина ми е драго што за прв пат ќе бидат изнесени музејските поставки на Тоше Проевски, ќе бидат донесени токму во Штип кај нас. Луѓето, фановите ќе имаат можност да присуствуваат токму на оној голем и прекрасен настан. Е, всушност, за што се работи? Станува збор за караван под мотото „Тоше за овој свет“, бидејќи се одбележува 20 години од постоењето, како Тоше Проевски е нагласен за најмлад амбасадор на УНИЦЕФ. Ова е прв пат да се изнесуваат предмети од музејот во Крушево, а во Штип ќе бидат изложени облека и предмети кои му припаѓале на Тоше. Спомен куќата Тодор Проевски со караванот под мотото „Тоше Проевски“ започна со неговата последна облека на Врателешка, во емисија Врателешка на 15 октомври 2007 година, со, да не заборавам, со репликата на костимот Евровизија и со омилената бела гитара на Тоше, за која што ќе имаме и чест да биде утре донесена токму овде, и го започна овој караван. Караванот во Штип ќе биде утре со почеток од 11 часот во Домот на културата „Ацо Шопов“. Инаку, Спомен куќата на Тоше е меѓу петте најпосетени музеи. Има 630 предмети поврзани со делото на Тоше Проевски и досега ја посетиле преку 1 милион гости од земјава, Балканот и од светот.